Насловна страна на денешниот дневник. Биогориво ќе се произведува на Маутскер. Дали е можен референдум за Алипашината џамија? Охриѓани ова лето ќе пазаруваат во современиот затворен пазар. Охрид се мобилизира за поддршка на лицата со ретки болести. Советот за безбедност на Обединетите нации со резолуција за прекин на огнот во Источна Гута. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Облачно со сончеви периоди и максимална дневна температура до 8 степени беше времето денеска во Охрид. Утре во најголем дел од Европа ќе биде претежно сончево и студено со температури кои што се во опаѓање и под повеќе годишниот просек за овој период од годината. Максималните температури низ главните европски градови ќе се движат од минус 12 до 15 степени. На Балканскиот полуостров утре умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, а во централните и северните предели со врнежи од снег. Максималните дневни температури од 0 до 14 степени. Во Македонија во сабота облачно, ветровито и топло време. Минималните температури од минус 2 до 7 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 2, односно до 12 степени. Во Охрид во сабота облачно време со слаби врнежи од дожд и ветровито, ќе дува умерен североисточен ветер. Минималната температура од 4 степени, додека пак максималната дневна ќе се искачи до 7 степени. Во недела и понеделник во Охрид облачно време со врнежи од снег и студено со пат на температурата која што ќе достигне до 0, односно до минус 2 степени. Во вторник умерено облачно со слаби врнежи од снег и температура до 0 степени. Во среда студено утро со минимална температура од минус 9 степени. Постојано ниски цени. Цело пиле 900 грама 79 денари. Сирење салакис 900 грама 169 денари. Пешкири 30 на 50 сантиметри 40 денари. Телесна вага 499 денари. Кам, купувај мудро. Кој што сакат нека ви зборвит. Ама вистината е само една. Тајната за Охридскиот бисер ја донесов лично јас, Јован Субанович, руски белогардеец. Тајнава со алал ти ја давам, на правнуци да останит, ајро да ја го видиш. Ако се посветиш на занатот, еден ден сигурно ќе се просветлиш. За прекрасната иднина на нашето семејство и за првиот Охридски бисер. Верни на традицијата. Фамилија Филеви. Започнуваат промотивните акции во Кармен Бау Центар Охрид. Ламинат, комплет со филци и лајсни со намалена цена од 250 денари. Печки на дрва со намалена цена веќе од 4990 денари. Грејни тела со намалена цена од 390 денари. Понудата трае до потрошување на залихите. Кармен Бау Центар, Охрид. Викенд акција во Миса Маркети. Сет дивела шпагети 2 по 500 грама со гратис сос 400 грама за само 85 денари. Сет дивела макарони 2 по 500 грама со гратис сос 340 грама за само 85 денари. Квики переци 50 грама 7 денари. Стиза чипс 160 грама 37 денари. Круши 1 килограм 69 денари.
Коколино омекнувач 950 милилитри 75 денари. Хармони Делукс туалетна хартија 3 слој на 10 парчиња за само 119 денари. Пазарете со мерак. Ваши Миса Маркети. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Нова производствена линија за изработка на термопан стакло по најнови германски стандарди. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Познати сме и по најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Нудиме комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и метални каси за собни врати. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Моројшта, Струга. Викенд забава во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Уживајте во добра храна и музика во живо со Александар Тарабунов во петок и Зоран Илиев во сабота. Резервирајте на време во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Добар ден. Прво издание на дневникот на Тавама. Биогориво ќе се произведува во близина на Мауцкер. Јавното предпријатие Охридски комуналец деновиве распиша тендер за изработка на урбанистичка планска документација за оформување на градежна парцела на која покрај што е предвидено производство на биогориво, од кој биоотпад ќе се намалува и количината на отпад кој ќе се депонира на Буково, се до изнаоѓање на решение за регионалната депонија. Се уште не е склучен договор со соседна Република Грција за проектот одржливо управување и третман на биоотпад со користење методи за производство на биогориво, за кој јавното предпријатие Охридски комуналец доби средства во висина од 513.000 евра. Во моментов донесена одлука за имплементација на проектот за производство на биогориво од страна на јавното предпријатие, информираше Стефан Маслов. Тој додаде дека јавното предпријатие активностите околу реализација на проектот ги отпочнале предвремено со цел да бидат подготвени за потпиш на договорот. Во меѓувреме, бидејќи не е склучен се уште договорот, јавното предпријатие Охридски комуналец за да се забрзе со постапката има распишано тендер за изработка на урбанистичка планска документација во делот на Мауцкер. Со оформување на парцелата на локалитетот Маускер, јавното предпријатие решава еден од погорливите проблеми, односно намалување на количеството на биоотпад, кој во моментов се депонира на депонијата Буково, вели Маслов. На истата локација, значи, ќе се произведува биогориво за потребите на возилата на јавното предпријатие Охридски комуналец, значи тоа биогориво може да се користи дури за производство на електрична енергија со посебни агрегати. Со оформување на таа градежна парцела решаваме и еден друг проблем. На истата градежна парцела предвидена е и претоварна станица. Инаку, како што веќе информиравме, станува збор за проект што Општина Охрид го реализира во рамки на програмата за прекогранична соработка со Република Грција, поточно Општината Лагадос, Државниот технички универзитет во Атина, Централниот сојуз на општини во Грција и Факултетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид. Средствата за проектот се обезбедени преку конкурс за финансирање преку гранични проекти од ИПА 2 фондовите за развој предвидени за периодот од 2014 до 2020 година. Рокот за реализација на овај проект е 24 месеци од потпишување на договорот. Оценката на градската власт е дека обезбедувањето законски и финансиски услови за одржливо управување со отпадот и третман на истиот ќе доведе до успешен економски развој на јавното предпријатие и намалување на дивите депонии во Охридскиот регион.
Оздруженијето Совез предлагаат да се спроведе референдум на кој ќе се утврди јавното мислење на Охригени за изградба на минаре високо 32 метри на Али Пашината џамија. Од Управата за заштита на културното наследство тврдат дека референдумот е сосема несоодветен начин при вакви ситуации и дека оваа форма на изразување на волјата на народот е повеќе политичка и може да се злоупотреби. Али Пашината џамија во Охрид предизвика жолчна дебата која се водеше синоќа на Маквакс. Михаил Трендафилов Нанче, председателот на Сдруженијето Совест, ги кршеше копијата со неговиот соговорник Валентино Димитриовски од Управата за заштита на културно наследство. Трендафилов ги бранише ставовите на граѓаните во Сдруженијето дека на Липашината џамија се работи без одобрение за градба, со тешка градежна механизација што го уништува просторот на околу каде што претходно имало црква. Од Сдруженијето стравува дека Охрид ја изгуби автентичноста и обвинува дека институциите може да предизвикаат верска омраза и меѓуетничка нетрпеливост. Предлагаат да се спроведе референдум на кој ќе се утврди јавното мислење на Охриѓани за изградба на минаре високо 32 метри, потенцирајќи дека тоа е најдобриот начин за решавање на оваа ситуација. Обично, кога имаме избори, сите викаат: граѓаните за нас, граѓаните за нас. Па кои се граѓаните? Ние сме граѓаните што треба да ви укажиме на вас, кои сте професионалци, дека ало, грешите нешто во патов. Не вие како што треба. Што барате од нас мислење само на избори? Ние сме граѓаните кои на вашите совети треба да ви дајме малце совеста да ви работат. Од Управата за заштита на културното наследство пак уверува дека при изведбата на проектот се почитуваат сите закони и подзаконски акти за градба и за заштита на културното наследство. Додава дека референдумот е сосема несоодветен начин при вакви ситуации и дека оваа форма на изразување на волјата на народот е повеќе политичка и може да се злоупотреби. А што ќе правиме ако мнозинство на граѓани во некој град кај што има повеќе муслимани на референдум изгласаат нешто што може би мнозинството во Охрид би сакало да го што се изгласа во Струга и Кичево дешо. Инако Сдруженијето Совест вела дека ако треба и ако не се преземе ништо околу стопирањето на градежните работи на и околу Алипашината џамија, Охриѓани се подготвени за референдум. Во меѓувреме се чека УНЕСКО да се произнесе дали е во склад со стандардите за заштита на градот објектот да се реконструира во предвидената димензија. Засилено обезбедување на најпосетуваните охридски музеи. Националната установа Завод за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид распиша тендер за набавка на услуги за физичко обезбедување на музејот на вода во Градиште и патрола кај куќата на Робевци каде е сместена златната соба и вредни артефакти откриени во регионот. За физичко обезбедување на музејот на вода институцијата предвидела 1 милион денари, додека за 24 часовно патролирање кај куќата на Робевци 60.000 денари. Во периодот од една година. Најдобриот понудувач ќе биде избран со е-аукција, стои во објавата на тендерот. Летово во Охриѓани ќе пазарат во современиот затворен зелен пазар. Градежната фирма АД Илинден, која е приватен партнер на локалната за изградба на пазарот, забрзано работи да го запази рокот за изградба на овој капитален објект. Охриѓани до налето ќе добијат современ затворен зелен пазар. Градежната фирма АД Илинден, која е приватен партнер на локалната за изградба на пазарот, забрзано работи да го запази рокот за изградба на овој капитален објект. Директорката на јавното предпријатие Градски пазар Кристина Крлеска Деспотовска вели дека со изградбата на овој објект во голема мера ќе се олесни нивното функционирање како предпријатие. Закупците ќе добијат многу подобри услови за работа, а купувачите ќе можат да пазаруваат во еден убаво уреден простор. Согласно договорот, треба да завршат изградбата и комплетно да се пушти во функција објектот во јуни месец. И искрено се надеваме дека со вакво забрзано темпо ќе се запази тој рок, но не излегува и можноста значи, да се пролонгират рокот за некој месец плюс. Пазарот се гради со јавно-приватно партнерство. Во случајов, приватниот партнер АД Илинден се стекнува со право на подземен јавен паркинг простор со површина од 2433 метри квадратни. Приземје со површина од 683 метри квадратни. На првиот кат му припаѓаат 2433 метри квадратни, а на вториот кат 2233 метри квадратни. Покрај права, приватниот партнер има и своји обврски кои треба да ги исполни според подпишаниот договор. Обврските на приватниот партнер, значи се финансирање и изградба на затворениот пазар, реконструкција на фасадата на постојаниот објект моментално каде што
работиме. Реконструирање на халата за текстил, реконструирање на кровниот дел од постојаниот објект, како и се обврзува значи, целосно да го опреми пазарот, вклучувајќи да обезбеди 190 тезги, кои ќе се согласно ХАСАП стандардот. Јавниот партнер, односно во случајов јавното предпријатие Градски пазар, се стекнува со право на 10 паркинг места во подземниот дел и добива право на собственост на приземјето, односно просторот каде ќе се наоѓа затворениот зелен пазар, со површина од 1230 метри квадратни и деловен простор на вториот кат од 200 метри квадратни. Проценетата вредност на административно-деловно-трговската зграда изнесува 203.059.346 денари или нешто повеќе од 3 милиони евра. Влезот во пазарот ќе биде од булевар Туристичка, а влезот за подземниот паркинг ќе биде од страната на маркетот КАМ. Во рамките на активностите за презентација на туристичките можности на Охрид на 40-тиот меѓународен сајм на туризмот во Белград се одржа Охридска вечер. На вечерата на која присуствуваа бројни туроператори, туристички агенции и јавни личности, градоначалникот Јован Стојановски ги повика присутните да ги вкусат охридските специјалитети и да го посетат Охрид, една од најатрактивните дестинации во регионот. Потенцијалите на Охрид ќе бидат презентирани на македонскиот штанд на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Во Белград патуваат представници на секторот за туризам и локален економски развој, на туристичкиот ЕСНАВ, како и на ХОТАМ. Овој сајм се издвојува како особено значаен за Охрид, со оглед на тоа што најголемиот број на туристи во градов се од Србија. На годинешниот јубилеен 40-ти сајм, кој ќе трае до 25 февруари, учествуваат околу 1200 излагачи од 55 земји од светот. Под мотото «Покажи ја својата редкост, покажи дека се грижиш», лицата со ретки болести повикуваат на поддршка. Годинава светскиот ден на ретките болести 28 февруари се обележува со повеќе активности, за чија што организација одговорна нашата сограѓанка Гордана Лолеска, активист на Сдруженијето «Живот со предизвици». Социјалните мрежи деновиве се обоени со постови на лица кои ги ставија боите на ретки болести. Ако на акцијата се приклучија голем број основци, средношколци, граѓани, институции од градов. Охридските гимназијалци и основци се обоја во боите на редкоста. Деновиве учениците, преку бројни активности, изработка на постери, обојување на лицето и училишните ѕидови, испраќање на пораки, дадоа поддршка за заедницата на редките болести. Со тоа тие станаа дел од интернет кампањата за поддршка на лицата со редки болести. Директорката Весна Цветковска истакна дека со задоволство гимназијата заедно со наставниот кадар и учениците дале свој придонес, а исто така најави дека голем број на ученици ќе учествуваат и на традиционалната трка која ќе се одржи на 28 февруари. Нашето училиште се вклучи. Значи во одбележување на овој светски ден на ретките болести, ако и за подигнување на јавната свест кај граѓаните, за познавање со обрни малку поиќе внимание на ретките болести. Така да се вклучивме со активности заедно со професорката Катерина Слатинова. Децата значи го прифатија, овај да кажам како предизвик малку. И од прва, втора, трета година имаме деца кои што сака активно да земат учество, кои поединечно, кои цели класови, значи се вклучија во тоа обележување. И нормално преку овие активности тие се запознаваат со ретките болести. Свои креативни активности за одбележувањето на светскиот ден на ретките болести покажаја основците од Христо Узунов. Директорката Оливија Пирузева Јанева вели дека хуманоста кај децата нема граница, а тоа и овој пат го покажале преку своите активности. Училиштето масовно е вклучено и оваа година и тоа се гледа голема желба кај децата, голема волја кај нив да се вклучат во оваа кампања, со што ја покажуваат својата поддршка кон дечињата со ретки болести и всушност се покажува дека овие дечиња се грижат за децата болни од вакви болести.
Инаку, социјалните мрежи деновиве се обоени со постови на лица кои ги ставија боите на редките болести, а кон акцијата покрај основците и средношколците од градов се приклучи голем број граѓани и институции. Годинешното мото на Светскиот ден за редките болести е покажи својата редкост, покажи дека се грижиш. Иницијаторот и организатор на активностите Гордана Лолеска вели дека преку ова мото лицата со ретки болести повикуваат на подршка. Лолеска за ТВМ кажа дека посебно е задоволна што наишла на огромна подршка од страна на охриѓани и дека секој миг се јавуваат лица кои што сакаат да бидат дел од одбележувањето. Та исто така посочи дека активностите за Светскиот ден на ретките болести се одвиваат во сите градови во Македонија, но смета дека најголем е одзивот кај охриѓани. Во рамките на здравствено-превентивните активности, а како дел од обележување на неделата на срце во садови заболувања, Црвен крстот Охрид организира низа активности насочени кон превенција и заштита од срце во садовите заболувања. Како дел од обележување на неделата на срце во садови заболувања во понеделник 26 февруари со почеток во 18 часот во просториите на Охридскиот Црвен крст, доктор Марија Зимбова, специјалист интернист, ќе одржи предавања на тема Здраво срце, ваша цел. После тоа, тимовите за прва помош и парамедиците на Црвен крст Охрид ќе даваат практични совети и техники за помош и самопомош при срцев напад. А заинтересираните ќе можат да добијат бесплатни здравствено-превентивни прегледи, прегледи мерење на крвен притисок и ЕКГ. Поедно младите на Црвен крст Охрид минатата година изработија едукативно видео по повод неделата на борба против срце во садови заболувања, кое е сликовито и многу корисно. Срце во садовите заболувања се водечка причина за смртност во светот. Во Европа околу 50% од сите смртни случаи се предизвикани од овие заболувања. Статистичките податоци за Република Македонија покажуваат дека и кај нас срце во садовите заболувања се водечка причина за смрт. Здебеленост, неправилна исхрана, пушење и физичка неактивност се главните причини за болестите на срцето и мозочните удари кои можат да се забележат во се помлада возраст. Таквите нездрави навики и животен стил се се почести меѓу децата и адолесцентите. Токму тоа е период кога со навремени соодветни постапки може да се насочи развојот на детето во зрела личност. Одговорна за своето здравје, здравите животни стилови и со фактори на ризик сведени на најмала можна мерка. По продолжение проследете ги вестите од светот. Специјалниот пратеник на Обединетите нации Стефан де Мистура денеска повика на итен прекин на огнот во Сирија за да се запре ужасното бомбардирање на обколената источна Гута и гранатирањето на Дамаск. Во изјавата на портпаролот на Обединетите нации на брифингот во Женева, де Мистура рече дека страните на договорот од Астана, Русија, Иран и Турција, мора итно да се сретнат за повторно да формираат деескалирачки зони во Сирија. Коментарите на де Мистура дојдоа неколку часа пред вонредната седница за Сирија, одржана во Советот за безбедност во Њујорк, на која беше заклучено дека земјата се соочува со хуманитарна катастрофа, која можела да се предвиди и да се спречи. Шведска и Кувајт доставија предлог резолуција која предвидува 30-дневен прекин на огнот, како и пристап до источна Гута на хуманитарните работници. Во регионот има стотици жртви и повредени, другите немаат основни услови за живот. Во местото Хараста, 80% од луѓето живеат под земја. Светските лидери побараа итен прекин на огнот. Генералштабот на турските вооружени сили соопшти дека во Африн, Сирија, е погоден конвој од 30 до 40 возила на курдски борци, јави турската агенција Анадолија. Конвојот бил нападнат кога се наоѓал на одалеченост од 15 километри од градот. Мета беше конвој на терористичките организации Курдска работничка партија, Партија на Демократскиот сојуз и силите за заштита на народот, како и претходно преземени се сите мерки на предпазливост со цел да не страдаат цивили, се наведува во соопштението од генералштабот. Сириската државна телевизија пак јави дека конвојот кој одел кон Африн бил со хуманитарна помош и дека во инцидентот има жртви. Турската армија на 20 јануари започна воздушната и копнена офанзива Маслиново гранче во сириската област Африн, која е под контрола на курдските борци. Шест лица се уапсени за шверц на дрога, откако во руската амбасада во Буенос Айрес властите запленили речиси 400 килограми кокаин. Акцијата во која била пронајден кокаинот е спроведена во заедничка полициска операција на руските и аргентинските служби, која траела речиси една година.
Истрагата започнала во 2016-та кога рускиот амбасадор во Аргентина кај локалните власти пријавил сомнителен багаж во анексот на амбасадата. Се предпоставува дека шверцерите се обиделе да пренесат 16 торби кокаин од амбасадата преку дипломатска пратка. Во рамките на полициската операција, властите го замениле кокаинот со брашно, додека се уште бил во просториите на амбасадата. Во рамки на акцијата во Аргентина биле уапсени две лица, од кои еден полицаец, додека останатите осумничени биле уапсени во Русија. Еден од лидерите на криминалната мрежа се уште е во бегство и се наоѓа во Германија. Инаку вредноста на кокаинот се проценува на 50 милиони евра. Почитувани гледачи, ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Пријатно!